Јас сум Тони Стојчевиќ, дипломиран економиста. Морам да признам дека во минатото бев многу грешен. Пиев, пушев, вршев прељуба, изневерував пријателите, роднините, навредував, се возгордеав. Господ многу ме благослови, ми даде сопруга прекрасна и три дечиња. Ми даде дом. Меѓутоа, толку бев горделив, што мислев дека сè е тоа по моја заслуга, дека јас тоа со своите сопствени раце сум го изградил. Го заборавив Бог. Мислев дека и Бог не постои. Во еден момент јас дојдов до анксиозност. Отидов во болница. Тогаш морав да пијам таблети и паднав до долу. Од тој момент мојата сопруга со пасторот Константин се молеа за мен. Светиот Дух дојде во мене и јас почувствував дека треба да се приклонам кон Бога. Клекнав. Го повикав Господ Исус Христос за мој Бог и Спасител. И тогаш Божјата милост дојде во моето срце. Го признав Бог Исус Христос за мој Бог и Спасител. Милоста Божја, благодетите, ги им простив на сите мои пријатели, непријатели, се покајав за сите мои гревови, се покајав за неверството кон сопругата и кон Бога. И тогаш отидов во институтот Константин, кај Шаров, и слушнав за Божјото Слово. Почнав да ја читам Библијата и го најдов патот, вистината и животот, а тоа е Исус. И тогаш моите патишта се исправија. Словото Божјо ме допре, љубовта Божја се излеа во мене и го смени мојот карактер. Се крстев водно, се крстев во Светиот Дух, се покајав за сите мои гревови и Светиот Дух почна да владее во мене и почнав да го живеам христијанскиот живот. Сега, љубовта Божја преовладува во мене. За секого наоѓам време да му посветам со љубов, со трпение. И сега се молам и за моите непријатели, и за моите пријатели, и за моите роднини. Трпелив сум, кроток, мирен, им помагам на луѓето. Ако некој греши и ако не е по вистинскиот пат, му укажувам на тоа. Затоа што Бог рече: „Одете по целиот свет и проповедајте го Евангелието на секое создание.“ И таа задача сакам да ја исполнам во потполност.